Гевгелија го вклучи алармот и бара воведување полициски час поради рапидното зголемување на бројот на позитивни на COVID-19 во општината. Општинските и здравствените власти решија повторно да ги активираат патролните екипи за контрола и чести посети од инспекциите, особено во Кафулињата, каде има најголема концентрација на луѓе. Фокусот е ставен на движењето на младите, пошто посознаете што не беа кажани на кризниот штаб, евидентно е дека се зголемува популацијата на заболени од младата возраст и ќе бидат, значи, организирана страна на општината и состанок со им газдите или собствениците на кафичите, зборам не на сите угостителски објекти, него на кафичите, бидејќи сметаме дека тие се таму изворот на жарештата на криза, тука има најнепочитување. Епидемиологот Олумчев предупредува дека се пополнети болничките капацитети и дека го достигнуваат лимитот на сместувачкиот потенцијал. Вели дека во општината доминираат пациенти заразени со британскиот сој. Најчесто сега во моментот ни страдаат младите луѓе, бидејќи тие ни се евеќе во наводници, ќе кажеме, тие се хостови или домакини и инкубатори на самиот вирус. Меѓутоа, првично беа само носители, значи не страдаа, не пројавуваа симптоми, сега се во групата кои страдаат, што е особено опасно. Зошто? Затоа што во млад организам прво виремијата се зголемува на самиот вирус, значи наоѓаат една здрава средина, меѓутоа и тој организам се брани и има потенцијал да се измутира уште повеќе. Бројот на заразени со COVID-19 расте во целиот југоисток. Драстично зголемување на позитивните случаи се забележува во сите општини од регионот.